Општина Кочани и ЕУ Инфо точката и годинава ќе го одбележат 9 мај, Денот на Европската Унија. Централниот настан ќе се одржи на летната сцена на Центарот за култура Бели мугри, каде ученици од основните и средните училишта ќе претстават седум земји членки на Европската Унија: Холандија, Германија, Чешка, Бугарија, Ирска, Полска и Финска. Во програмата со своје обраќање за значењето на празникот ќе се вклучат и евроамбасадорот во Република Македонија Самуел Жбогар и градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев, кои претходно ќе имаат и официјална средба во општината. Во културно-уметничкиот дел на програмата ќе настапат хорот на Основното училиште Свети Кирил и Методи, училишни ритмички состави, ќе настапи популарната рок група Шекспир. Дел од програмата ќе биде ликовниот перформанс во кој се вклучени членовите на училиштето за цртање и сликање под менторство на магистар Александра Димитрова, кои ќе сликаат мотиви од земји членки на Европската Унија. Програмата ќе започне во 12 часот и 30 минути.